Анализите во Фиока, министрите за финансии и економија дополнително ќе одлучуваат за судбината на штетното екстралесно гориво кое влегува во земјата од Дубос и ја загадува животната средина. Иако во втората половина на април најавија дека за 2 до 3 недели ќе се знаат првичните резултати, еден месец подоцна без конкретен рок за предлог решение. Анализата е изготвена во текот на вчерашниот ден. Не беше испратена, Царинската управа ја работеше анализата. Очекуваме во текот на следната недела да имаме пред се состанок заедно и со Царинската управа и со Министерството за економија, да ги погледнеме сите резултати од анализата и од таму да преземеме соодветни чекори за системски решенија. Експресно реагираше нафтениот гигант Макпетрол, според кого владата предолго го одолговлекува ова прашање. Може да го затвори со уредба, а не да чека да заврши моредната состојба и процесот да се одолговлечи и да продолжи злоупотребата на екстра лесното гориво. Неизедначувањето на екстра лесното гориво со дизелот ги оштетува граѓаните, државата и компаниите кои работат со нафта и нафтени деривати. Граѓаните ќе продолжат да користат неквалитетно гориво кое содржи 100 пати повеќе штетни материи. Државата ќе има помалку средства во буџетот, а дистрибутерите ќе бидат оштетени поради можноста за шверц. На министерот за економија пак во чишто ресор се носат правилниците, не му се брза и нема намера да ги изненади корисниците на екстра лесното гориво ако тоа се укине или драстично поскапи заради изедначената акциза со дизелот. Прво анализите, а после одлука, категоричен е Бектеши. Дали на таков начин ќе се укине целосно користењето на екстра лесното, дали ќе се изненачи акцизата со другите видови на нафтени деривати, тоа одлука ќе донесеме согласно сите податоци што ќе ги достават надлежните институции и Царинската управа што се однесува до времето кога се увезува екстра лесното, кога се користува, имајте во предвид дека и постоечкото законско решение не дозволува користење на екстра лесно од април до октомври. Под превезот на потребата за домакинствата за екстра лесно од 5 милиони литри, во државата се увезуваат 55 милиони литри, е наведено во наодите на Регулаторната комисија за енергетика. Вишокот од 50 милиони завршува во резервуарите на возилата како замена за дизел, а од пониската акциза за екстра лесното, државата губи по 11 денари од литар гориво. Проценките се дека буџетот губи околу 30 милиони евра годишно, анализираат енергетските институции во земјава. Па од тука Макпетрол прашува зошто владата не си го штити интересот и дозволува огромни загуби. Дополнително зачудува фактот што државата продолжува да се задолжува со дополнителни средства со цел да обезбеди средства за спасување на економијата, а при тоа не покажува интерес и желба преку регулација на пазарот да ги наплати давачките кои следуваат. Но освен финансиски импликации кои се на штета на буџетот, екстра лесното има и негативни последици врз животната средина, бидејќи има 100 пати повеќе сулфур од обичниот дизел и е 100 пати поголем загадувач. Со оглед на тоа што воредната состојба трае до 30 мај, доколку не биде продолжена, се наметнува дилемата дали владата воопшто сака брзо решение за овој долгогодишен проблем, од кој најмногу страдаат буџетот и здравјето на граѓаните.